Каде завршиле 683.000 динари кои Министерството за информатичко општество ги потрошило лани? Што плаќал министерот Манчевски со народни пари преку картичка не е познато, а дека нема евиденција за потрошените средства се наведува и во извештајот на Заводот за ревизија. Ревизијата утврди дека во текот на 2018 година преку картичка е реализиран промет во износ од 683.000 денари, а за начинот на евидентирање на прометот не е постапено по препорака на овластен државен ревизор. Ваквата состојба не е во согласност со одредбите од Законот за сметководство за буџетите и буџетските корисници и правилникот и влијае на реалното и објективно прикажување на позициите во финансиските извештаи, а и на квалитетот на информациите што истите ги даваат. Стои во конечниот извештај за извршена ревизија на усогласеност за 2018 година на Министерството за информатичко општество и администрација. На прашање на Алфа од посоченото министерство се правдаат, па вината ја префрлаат на службата за општи и заеднички работи на владата, оти тие биле задолжени за оваа работа. Но објаснуваат, со картичка се плаќа исклучиво при службени патувања и при посета на странска делегација, кога домаќин е министерството. Сметководството на Министерството за информатичко општество е во надлежност на службата за општи и заеднички работи и од нив зависи начинот на кој што се води евиденција за трошоците направени со електронските картички на министерот, заменик министерот и државниот секретар. Од страна на Министерството веќе е испратен официјален допис со барање до одговорните за водење на сметководството во службата за општи и заеднички работи, задолжително да водат аналитичка евиденција во сите три кредитни картички кои ги користи Министерството. Дописот е доставен и до ревизорските тимови од двете последни ревизии. Според алатката за отчетност на носители на јавни функции, министерот Манчевски само во првите пет месеци од годинава за карти за авион, ручеци, превоз, телефонски сметки и слично потрошил 409.666 денари, а за останатите месеци податоци нема. Во 2017-тата пак Манчевски за исти намени за пола година од јуни заклучно со декември потрошил 766.994 динари. За првите шест месеци од годинава вакви податоци не постојат на транспарентната алатка за отчетност.